За жал, со ваквиот однос, одајнен дион, каде што една страна добива се, а другата секој ден е под удар. Ние денес имаме 150 луѓе отпуштени од Рек Битола. 150. Што овој принцип европски од први него европски, давате како пример видете, европски во однос на договорот на Македонија со Бугарија. Кажем, европски принцип е сега ние дека во понеделник имаме 250 луѓе отпуштени од ЈСП, кои што нема можат дома да отидат и ќе имаат страшен проблем. Ние имаме отпуштени луѓе секој ден во општина Карпош, во градинката, во Делчево и така натаму и така натаму. Значи, само да ви кажам. Значи, доколку сакаме да имаме на некој начин деескалација на состојбите во Република Македонија, треба да имаме концепт и искрен пристап во кој што ќе се седне заеднички, во кој што ќе се види како се оди и дали ќе одиме на заострување на состојбите, дали ќе одиме на јакнење на револтот, кај еден значаен сегмент од општеството, а тој е револт секојдневно се зголемува затоа што огромен број на луѓе се под удар на различни начини.